Сè е подготвено за утрешниот старт на 34-тото издание на Макфест. Штипи годинава ќе живее три фестивалски дена. Некаде околу 90% од работите се завршени, што ќе рече сцената е во завршна фаза, останува уште делот од светлото и лед панелите. Останатиот дел, печатени пропагандни материјали, тоа е сè завршено, двојното ЦД е завршено. Оваа година има извесни организациски измени, односно по 34 години нема да се крева фестивалското знаме. Туку овде од малата сала на Домот на културата со првата пресконференција со присуство на градоначалникот на општина Штип, господинот Бочварски, ќе започне официјално фестивалот. Нормално во присуство на учесниците на првата фестивалска вечер, кои се 15, традиционално како секоја година, и авторските тимови кои ќе настапат истата вечер. Што таткото на градот очекува од Макфест? Овој фестивал очекувам да даде навистина прекрасни композиции кои што ќе зрачат во етерот и во наредните години и децении, како што тоа оваа година можеме и во овие години можеме да ги слушнеме евергрините од Макфест кои што биле изведени овде во оваа сала во 80-тите, 90-тите години. На ден пред првата фестивалска вечер, билетите се распродадени, што значи дека Макфест и годинава е предизвик не само за публиката од целата држава, туку и за политичарите. Годинава на фестивалската сцена ќе бидат презентирани 30 композиции, односно по 15 од првите две фестивалски вечери, а публиката ќе одлучи кои ќе бидат финалните. Наградата за победникот и годинава останува 5000, за второто 3000 и за третото место 1000 евра.